Воениот оркестар на Армијата на Република Македонија се упатува кон бината, каде што треба да се одржи богата културно-уметничка програма. За убав и исполнет војнички ден. Прв фестивал на војнички песни и исчекормици на Армијата на Македонија. Фестивалот ќе се одржи на 19-ти овој месец во Домот на Армијата во Скопје. При отварањето на трите гранични премини меѓу Република Македонија и Република Албанија се чини најсвечено беше сепак на граничниот премин Свети Наум Тушемиште, кој со високи државнички почести го пуштија во употреба претседателот на Република Македонија Киро Глигоров и на Република Албанија Сали Бериша. Имено со символично сечење на лентите на двете страни, при што на албанската тоа го стори претседателот Глигоров, а на нашата претседателот Бериша, Единица на Народноослободителната војска и на партизанските одреди на Македонија, баталионот Мирче Ацев. Во овој момент, како што можете и сами да забележите, почитувани гледачи, претседателот на Република Македонија, господин Киро Глигоров, врши смотра на свечениот строј, на построените преживеани борци од овој баталион, како и на шестата генерација млади војници на Армијата на Република Македонија. Како што спомнавме пред малку во нашето директно вклучување во вестите на Македонската телевизија, овде во касарната Илинден на ова одбележување присуствуваат околу десетина илјади гости, родители, роднини и пријатели на војниците. Војници и старешини на Армијата на Република Македонија. Здраво! Намената на Воениот оркестар на Армијата на Република Македонија е разноврсна и широка. Покрај протоколарните служби за кои оркестарот наменет, оркестарот соработуваме со и другите институции во градот и во Републиката, кои што се културно-уметнички друштва, балетски групи и естрадните уметници. Нешто за репертоарот кој што го имате. Покрај неколкуте маршеви кои се створени со мотивите од оваа поднеблje, а војнички песни и немаме, ја користам оваа прилика да ги поканам луѓето кои пишуваат маршеви и војнички песни да ни помогнат во тој смисол што ќе напишат некој марш или песна. Текстови македонски има многу. Текстови македонски имаме многу, што би ја збогатиле нашата музичка литература и што би имале уште поголема презентација на музичкиот живот во Армијата на Република Македонија и кај војниците конкретно. И нешто за плановите за идната година. Па не очекуваат доста големи планови, покрај овие служби кои ги сега обавува овој оркестар на ниво на Армијата на Република Македонија, ние сме и единствен оркестар кој е за протоколарни служби, се надевам дека во најскоро време ќе бидеме и признаени и дека обавезата наша за дочек и испраќај на страните, овај, држављани ќе биде наша, со тоа што и самите видите дека оркестарот во една голема подготовка и се надевам дека сите задачи ќе ги извршиме кои ќе бидат поставени пред нас. И нешто за фестивал се подготвува за идната година. Па ви реков, за репертоарот кој го имаме, немаме доволно и затоа во план сме за следната година да се организира еден фестивал за чекорници и песни од војничкиот карактер, така да ја збогатиме нашата музичка литература и се надевам во следната година дека ќе имаме во изобилство и маршеви и песни со војнички карактер. Официјална посета на Република Македонија отпатува турскиот претседател, неговата екселенција Тургут Озал. Високиот гостин беше испратен од неговиот домаќин, претседателот на Република Македонија Киро Глигоров. На испраќањето покрај претседателот Глигоров беа премиерот Бранко Црвенковски, министерот за внатрешни работи Љубомир Прчковски.